вечер. Го следите централниот дневник на регионалната К1. Со настаните од регионот Македонија и светот одиме веднаш по кратките најави. Останете со нас. Лицата од ранливи категории на граѓани полесно ќе можат да стигнат до работно место. Несовестни граѓани ке се обиделе да го уништат цветниот замок Равале. Велешките лекари денеска ја подпишаа повелбата за зголемување на безбедноста. Лицата од ранливите категории на граѓани до работно место ке можат да стигнат полесно. Со ова се овозможи намалување на невработеността и олеснување на нови лица за доаѓање до работно место. Работодавачите пак ке можат да добијат 6 месечна субвенција на нетоплата и 6 месечно ослободување од плакење на придонеси од задолжително социјално осигурување. Корисниците на социјална парична помош, децата без родителска грижа, жртви на семејно насилство и самохрени родители до работно место ќе може да стигнат полесно. Владата со нови бенефиции за работодавачите кои ќе вработат лица од овие категории. Постојат две варианти кои што нудат определени предности за компаниите во зависност од тоа на колку долг период сака да го ангажираат работникот и врз основа на профилот на кадар кој што им е потребен. Огласот е се уште отворен, постојат квантум на средства кои што владата ги пласирала кон потенцијалните

то сегашните резултати од сличните вакви владени мерки за намалување на невработеност и леснувањето на лицата од ризичните категории за обезбедување на работно место даваат реална основа за успешност на оваа мерка. Е добро да ги искористат можностите кои што се нудат со едноставно поднесување на барање до агенцијата за вработување, пошто веднаш во еден многу брз период агенцијата би селектирала профили на кадри кои што би им биле понудени на самите компании за нивен избор, за потоа да може да биде префрлена и владината помош согласно огласот. Од оваа владина мерка работодавачите можат да добијат 6 месечна субвенција на нето плата и 6 месечно од плакење на придонеси од задолжително социјално осигурување. Втората пак 6 месечна субвенција на нето плата и 36 месечно слободување од плакење и придонеси од задолжително социјално осигурување и персонален данот на доход со обврска. нова странска инвестиција од 20 милиони евра во Македонија. Бугарската компанија Мусала Софт планира да крира повеќе од 300 работни места. Се очекува дека оваа компанија ќе донесе нови сродни компании кои ќе вработат високообразовни лица. Нова странска инвестиција во Македонија. Бугарската компанија Мусала Софт инвестира 20 милиони евра. Оваа компанија која дел од IT индустријата планира да креира повеќе од 300 работни места. Мусала Софт е компанија која директно соработува со најпознатите светски компании како што се Deutsche Telekom, DHL и OMV. Она што ќе се произведува како краен производ во Македонија е наменето за странскиот пазар. Очекувањата се дека оваа компанија ќе биде доволна провокација за влезна сродни компании во кои до работно место ќе дојдат невработени високообразовни лица. 30 милиони евра. Толку тежи проектот за отпис на владата. Или толку пари како долгови на граѓаните се отпишани со помош на владиниот проект за отпис на долгови. Процесот на отпис е завршен, а премиерот Никола Груевски вели дека бенефитот го почувствувале семејство најранливите категории. Отпишани се долгови во вредност од 30 милиони евра. Ова беше наше предизборно ветување во период во кој што завршуваше а, европската должничка криза, на која што и предходеше светската глобална криза, и тогаш решивме дека на нај а, ранливите категории на граѓани, кои што ги ставивме во различни категории, треба да им се помогне. А, во таа криза сите имавме проблеми. Меѓутоа, најранливите категории на граѓани имаа најмногу проблеми. И многу од нив ги зголемиа личните долгови. И затоа во изборите излеговме со со ветување и со проект дека ќе има возможиме отпис на долговите по различни основи, на различни категории на граѓани, кои што беа детално опишани и во нашата предизборна програма и потоа пресликани во законите. Тој процес можам да кажам дека веќе заврши и дека 30 милиони евра долгови на граѓаните на Македонија се отпишани, односно државата презема да ги, да ги, да ги, а, да ги а, отплати во договор со субјектите од кои што им ги отпишаа договорите. И тоа е, може да кажам, завршено, реализирано ветување од страна на владата. Вкупно 40 милиони евра ќе им бидат достапни на македонските компанији преку регионалниот фонд за иновации, чија канцеларија во Скопје од денеска и официјално почнува со работа. Преку фондот истакна на вице-премиерот Пешевски, предпријатијата ќе имаат можност да добијат директни финансиски средства, кои би ги инвестирале во развој на технологии, подигнување на квалитетот на производите и услугите, со што ќе се подобри нивната конкурентност на локално, регионално и европско ниво. Боруваме за официален почеток на активностите на регионалниот фонд за иновации, кој на бизнес заедницата во Република Македонија и од земјите од регионот на Западен Балкан има возможува пристап до финансиски средства во износ од 40 милиони евра. Фондот е резултат на заложбите и активностите на Европската комисија и Европскиот инвестиционен фонд за обезведување на нови финансиски инструменти за малите и средни компании за поддршка на нивната иновативност и на нивниот раст. По само три дена, несовестни граѓани синоќа се обиделе да го уништат цветниот замок Равалево Младинскиот парк во Велес. Утрина во дервен Падервен затекнале скршена влезна врата од замокот и расфрлени цвекиња. Ова недолично однесување се почеста појава. За само три дена, цветниот замок мета на вандали. Се почесто може да се забележат вакви појави на недолично однесување – Утринава, комуналната единица на јавното комунално предпријатие Дервен затекнале скршена влезна врата од замокот и расфрлани цвекиња. Да напоменам дека во текот на нова ноќ и скршена и влезната врата на замокот, расфрлани се цвекињата, иако само за три дена имаме веќе направено извеншна штета, иако е сето тоа осветло, осветлено, меѓутоа мора тука да изразам Равалере на Сансни од замокот Син Шкърлец, кој од 19-тиот век го краси градот Шербур во Франција, своја копија на доби во Младинскиот парк во Велес. Макетата ја изработија учениците од основните и средните училишта со поддршка од Обштината, јавното комунално предпријатие Дервен и компанијата Брако Холдинг. Цветниот замок Равале е проект на Обштина Велес и Долна Нормандија. Истиот е изработен преку проектот споделено наследство. Во рамки на проектот и во знак на меѓусебна соработка, макета на Велешкиот градски саат ќе биде поставена во градот Шербур Октавиљ, Република Франција. Тврдењата на СДСМ се лажни. Оно што тие вчера го изнесуа на пресконференција е политички атак врз мене. Ги повикувам да покажат барем еден документ во кој стои дека јас барам пари од учениците. СДСМ на овој начин прави политички атак врз мене. Ова не е прв пат, вели Чадиев, посочувајќи дека опозицијата ова го прави, бидејќи е безидејна. Не е вистина дека јас сум барала од родителите чии деца учат во гимназијата која очо да уплаќаат по 100 денари. Оно што СДСМ вчера го изнесе на пресконференцијата е политички атак врз мене. Вака градоначалникот Славчо Чадиев одговори на обвинувањата на Социјалдемократскиот сојуз. За мене ова не е изненадување. И ги во предвид многуте досегашни конструкции, лажни конструкции од нивната кујна. Прочем, Тоа говори за нивната безидејност, бидејќи ништо немаат конкретно што да пружат кон граѓаните на нашиот град. Чадиев побара од СДСМ да го покаже документот со кој тој како градоначалник барал родителите да уплакеат средства. Тој напомена дека во работата на Советот на родители на училишниот одбор не сме никој да се меша, па дури ни градоначалникот. Дека ниту Чадиев бара пари од родителите, ниту додека сум јас градоначалник, некој ќе го направи тоа без да бидат прашани самите родители. Меѓутоа, уште ја нашвела, нека го покажат документот каде што предоначалникот Шадиев побарал од не само од гимназијата, туку од било кое училиште да се собираат пари за видеонадзор. Директорот на гимназијата Кочо Рацин Сашко Андреевски вчера ги дементираше ваквите обвинувања од страна на СДСМ. Гимназијата Кочо Рацин, заедно со Средното стручно општинско училиште Димитрија Чуповски, Уште минатата година поставија внатрешен видеонадзор со 8 камери, а на барање на Советот на родители донесене одлука за да се набават уште 6. Градоначалникот пак објасни дека во теке Обштинскиот проект за поставување на дворешен видеонадзор, кој има за цел да го заштитува Обштинскиот имот. Вакви сигурносни камери покрива што ќе се поставате во другите Обштински институции. Велешките лекари со поддршка за новиот закон за докторска дејност. По инцидентот во Скопје, денеска тие подпишаа повелбата со цел зголемување на безбедноста на лекарите. Овој закон е предложен од Министерството за здравство, Лекарската комора и Македонското лекарско друштво. Новиот закон за докторска дејност е прифатен и од велешките лекари. Тие денеска ги ставија своите подписи на повелбата со цел да се влие на зголемување на безбедноста на лекарите овие активности на здравствените работници доаѓаат по настаните од Скопје, кога врз хирург беше пукано. Точно, тоа е баш тоа што ни требаше, заради тоа што ние сепак во своето работење некогаш доаѓаме во немели ситуации и баш ни е потребен овој закон кој што на одреден начин ќе не заштити во нашето секојдневно работење. Во болница во Велес во моментов работат над 80 лекари. Речи се си сите дадоа поддршка на новиот закон. Го поддржуваат, мислам дека во најголем број лекарите низ целата држава затоа што очекуваме сите дека и дигнитетот на лекарите ќе се качи на повисоко ниво и работата ќе биде во по подобри услови. Новиот закон за докторска дејност го предлага Министерството за здравство, лекарската комора и македонското лекарско друштво. Обштинската организација сама со обвинување дека нема инсулин во болничките аптеки. Од јавната здравствена установа Обшта болница со демант. Граѓаните диабетичари постојано се снабдени со терапија. Инсулин има и ке има во аптеките. Обштинската организација на Социјалдемократскиот сојуз на пресконференција со обвинување за недостаток на инсулин во болничките аптеки, според нив, недоволните количини на инсулин го загрозуваат здравјето на дијабетичарите кои имаат потреба од него, дополнуваат дека се случувале застои по 2 до 3 недели или на граѓаните дијабетичари им се давала несоодветна терапија со инсулин. Граѓаните дијабетичари кои што имаат потреба од оваа терапија се оставени самите да се сноѓаат како знаат и умеат. На пациентите им се дава заменска инсулинска терапија, која што е за во залихите низ медицинските центри во Велес. Ова може да биде животно загрозувачки за пациентите, затоа што на секој диабетичар му е препишан вид на инсулин што одговара на неговата здравствена состојба. Од општата болница во Велес ги демантираат како што велат тие, лагите и невестините кои шират неостован страв кај народот. Според директорот на болницата доктор Атанас Василев, болничките аптеки постојано се снабдени со инсулински терапии, а граѓаните диабетичари истите ги добиваат во претходно пропишани дози за еден или три месеци. Моментално во нашата аптека болничка посто... имаме резерви на инсулин и тоа. Инсуман Базал 475 дози, односно пенкалца. Инсуман Комп 690 пенкалца. Лантус 96, Левемир 136, Новорапид 69, Хумолог Микс 25 к 355 дози и Хумолог Микс 53 дози. Ново Микс моментално немаме, меѓутоа тој може да се менува со Хумолог Микс 25. Што значи имаме доволно дози на инсулин, во целиот нареден период заради тоа што требувањето односно набавката на инсулин е месечна во нашата болничка аптека. Во своето обраќање директорот Василев со прашање до Социјалдемократскиот сојуз, дали се свесни за постојаното подобрување на здравствените услуги во Велешката болница? А јас би ги прашал дали знаат дека во ноември месец се поевтините 282 лек, дека е проширена позитивната листа на лекови, дека во последните 5 години е внесено преку 2 милиона евра за реконструкција на болницата, преку милион евра за опрема. Во наредниот период ни следи повторно проект на Министерството за здравство за енергетска ефикасност на болницата, значи замена на прозорци, на термоизолациона фасада, на колекторски систем, комплетно опремување на инфективното одделение, односно неговатска енергетска ефикасност. Од обштата болница во Велес, велат дека нема потреба за грижа кај пациентите, сите тие ќе добиат здравствена заштита, вклучувајќи ги и диабетичарите за кои има луи има инсулинска терапија. Започнува 16 акција на Ден на дрвото за садија својата иднина. Со засадување дрва пред театарската зграда во паркот кај Офицерскиот дом во Велес. Официјално започна оваа акција. Велес е пример за како од загаден прираст во чист еколошки град. Рече Николовско од Грагенското здружение на дрвото. Со засадување дрва пред новата театарска зграда во паркот кај Офицерскиот дом започнува 16 акција Ден на дрвото за садија својата иднина. Кристина Николовска од Граѓанското Сдружение Ден на Дрвото вели дека Велес е пример како од загаден прерасна во чист еколошки град. И овој пат Велес и во акцијата ќе биде вклучен и заедно со сите нас ќе го подржи мотото на акцијата заседи и Успех, бидејќи идејата е да покажеме дека и до сега ние во 15 акции така сме засадувале успех и од сега ќе засадуваме успех. Веќе се утврдени локациите каде ќе се сади од страна на македонски шуми. Станова збор за локација каде досега се засадувало, но покри овие стандардни, во оваа сета акција ке се засадува и во рубаните средини. У Велес ке бидат насадени 20 на 24 хектари ке бидат насадена површина дрбија, тоа се околу околу 10.000 нови дрвја ке бидат на потекот према Штип, од левата страна кога одиме према а, Лозово. Тоа значи дека велешани масовно ке се вклучат и овој пат во... Содејство со Обштината ќе поддржат оваа акција, но ние предложуваме понатаму и во градот да го разленуваме градот со нови зелени површини. Од Граѓанското Сдруженије Ден на Дрвото информираа дека се не се знае кога ќе се одржи оваа акција. Воистата ќе бидат засадени 3 милиони садници на површина од околу 1000 хектари. Советот на Обштина Кавадарци утре ќе одржи 38-та редовна седница. Предлог од луката за изменување и дополнување на буџетот на Обштина Кавадарци е една од 18-те точки кои ќе се најдат на дневниот ред. 18 точки ќе се најдат на дневниот ред на 38-та седница на Советот на Обштина Кавадарци, која ќе се одржи утре. Советниците ќе расправаат за предлог од луката за изменување и дополнување на буџетот на Обштина Кавадарци, кварталниот извештај за извршување на Обштинскиот буџет, предлог планот на програми и развој, предлог од програмата за изменување и дополнување на програмата за уредување на градежното земјиште на просторот на Обштина Кавадарци. Се очекува посебен акцент да биде ставен на петата точка, која се однесува на поништување на постапката за доделување на договор за воспоставување на јавно приватно партнерство задавање на услуги на паркирање и одржување на јавниот паркинг простор во општина Кавадарци, која се остварува како концесија за јавна услуга. Исто така, пред советниците ќе биде даден извештај за редовното работење на јавното предпријатие Јасмин, предлог решение за формирање на комисија за проценка на настаната од природни непогоди и несреки. Одлука за еднократен отпис на долгот по основ на комунална такса за користење и одржување на јавно осветлување, предлог стратегиите за локален економски развој и управување со ризици. Утре и советниците на Обштина Велес ќе одржат 44. редовна седница. Се проширува Хул, производителот на автобуси италијанската компанија Технохоза, што значи отварање на нови работни места. Изјави премиерот Никола Груевски, 8756 лица се вработени преку проектот Македонија вработува, а над 4000 компании се вклучени во оваа бенефитна мерка. Вести од Македонија. Производителот на автобуси Ван Hool, италијанската компанија Технохозе, кои имаат изградено на свој капацитети во Македонија, планираат проширување, односно градба на нови објекти, што значи и отворење нови работни места, најави денеска премиерот Никола Груевски. Van Hool некаде во првиот квартал од следната година, веројатно ќе почне изградба на нов објект во кој ќе го прошират своето производство, што значи и ќе примат нови луѓе на работа и ќе се зголеми извозот, дополнува Груев втората компанија која е најави зголемување на капацитетите е Технохозе Таа да, веќе има изградено една фабрика, а во градба на втора не е пуштена официјално во производство, но веќе има пробно производство. Според првиот човек на владата на Република Македонија, новите инвестиции во производството на овие две компании се резултат на задоволството кое тие го имаат во насока на условите со кои располагаат за водење бизнис, ниските даноци, работната сила и бизнис климата, која на меѓународно ниво ја издигна Македонија на 6 место, односно 12 во светот новите капацитети директно ќе влијаат и на вработувањето на сите оние кои немаат и бараат работа 8756 лица се вработени преку проектот Македонија вработува, а на 4000 компанији се вклучени во оваа бенефитна мерка. Според директорот на Агенцијата за вработување, Владко Поповски, работодавачите секогаш најмногу се заинтересирани за мерките кои нудат можност за обука на работникот, а потоа и да го вработат. Во последно време многу се заинтересирани за бенефитната мерка Македонија вработува, во која ги ослободуваме од придонесиво наредниот наредниот период, рече Поповски, додаде дека бројката се се проблемува. Тој воедно позоче дека покрај за оваа мерка интерес има и за другите мерки, како грант за самовработување, кредит за самовработување, кредит за дополнителни вработувања, субвенции во делот на ранливите категории. Предизвиците и перспективите во европската интеграција на Република Македонија во светлина на неодамно објавениот извештај на Европската комисија за напредокот на земјата во пристапниот процес. Ова беше темата на која денес разговараа министерот за надворешни работи на Република Македонија Никола Попоски и специјалниот представник на германското министерство за надворешни работи за Југоисточна Европа, Турција и Ефта Ернст Трајхел. Министерот потенцираше дека Република Македонија останува подготвена за процесот на пристапни преговори, а политичкиот предизвик кој е во фаза на надминување е дополнителна причина да и со овозможи на Македонија да ги започне преговорите со Европската Унија. Покрај ова се разговараше и за спроведувањето на останатите обврски од политичкиот договор. Двата најголеми синдикати во Грција денеска организираат штрајк против мерките за штедење и контраверзните реформи. Уставниот суд на Шпанија го суспендираше усвоениот предлог план за регионалниот парламент во Барселона за независноста на Каталонија. Вести од светот. Двата најголеми синдикати во Грција денеска организираат штрајк против мерките за штедење и контроверзните реформи на кои Атина се согласи со цел да добие финансиска помош од меѓународните кредитори. Повикот на неголемите синдикати за 24 часовен штрајк го подржае неколку помали синдикални организации. Владеачката партија Сириза ги повика сите грци да учествуваат во генералниот 24 часовен штрајк против политиката на штедење што самата ја спроведува, јавуваат локалните медиуми. Секторот на партијата задолжен за работничките прашања издере сообштение во кое се бара владата повторно да преговара со доверителите, овој пат за договор во кој повеќе акцент ќе биде ставен на прашања поврзани со работ работничките права. Денеска се затворени сите владени институции, болниците работат со необходен персонал, јавниот превоз е сведен на минимум, а метрото и железничкиот сообраќај во Атина воопшто не работат. Уставниот суд на Шпанија го суспендираше усвоениот предлог план на регионалниот парламент во Барселона за независност на Каталонија. Највисокиот шпански суд одлучи да отвори постапка околу барањето на владата во Мадрид за испитување на уставноста на решението на каталонскиот парламент, што автоматски значи негова суспензија во наредните неколку месеци додека трае постапката. Во понеделникот мнозинството од членови на каталонскиот парламент кои го сочинуваат локални сепаратистички национални левица партии го изгласаа предлог планот за оцепување за создавање Република Каталонија во следните 18 месеци. Во Шпанскиот главен град се верува дека уставниот суд на крајот од постапката ќе пресуди во полза на владата. Каталонските партии пак, кои заговарат оцепување на овој регион од Шпанија, сообщија дека ќе продолжат со плановите за прогласување на зависност во наредните месеци. Македонската тенисерка Лина Георчевска со нова победа во Турција. Екипата на Куманово го доживеа и вториот пораз на гостувањето во Полскот Еврокупот. Вестите од домашен спорт во продолжение. Македонската тенисерка Джорчевска се наоѓа во одлична форма и оствари нова победа во Анталија, Турција. Лина Джорчевска како прва носителка во сингл конкуренција во второто коло ја совлада украинката Алона Фонина со 2-1 во сетови. Таа во четвртфиналето ќе игра против шестата носителка Анастасија Вдовенков од Молдавија. Во двојки Джорчевски и Приморац како втори носителки во полуфиналето ќе играат против Фарина Фолс од Узбекистан и Александра Поспелова од Русија. Екипата на Куманово вчера вечер на гостувањето во Полска го доживеа и вториот пораз од третото коло во Еврокупот. Нашите кошаркари загубија од роса Радом со 84:75. Домакините клучната разлика ја направија во првото полувреме, кога нашиот представник прикажа слаба игра и екипата на Радом на полувреме замина со предност од 16 разлика. Во второто полувреме Куманово се обиде да го намали убедливото водство на противникот, но на крајот сепак немаа сили за конечен пресврт. Најстакнати кошаркари во редовите на Куманово беа Уруш Луковиш со 27 поени и 12 скока и капитенот Костовски со 16 коша и 9 асистенции. Шампионот Голден Стейт со максимални 9 победи од 9 над во МБА. Светската фудбалска федерација ФИФА ги објави петте кандидати за председател на организацијата. Вечерва ќе бидат одиграни пет над од петото коло во Евролигата. Меѓународен спорт. Минатата ноќ беа одиграни вкупно 11 над превари. Голден Стейт го задржа максималниот ефект од 9 победи во 9 надпревари во NBA Лигата. Актуелниот првак го победи Мемфис со 184. Стеф Кари со 28 поени беше најдобриот во победеничкиот состав. Најголемото изненадување го направи екипата на Бруклин, која на гостински терен го победи Хюстон. Богданович со 22 поени беше најефикасен кај гостите, додека Джеймс Харден кај домаќините постигна 23 поени. Лейкерс воопшто немаа среќа на надпреварот кој го одиграа против Орландо, со кошот на Никола Вучевич во последната секунда на одпреварот Орландо славеше против Лос Анджелис Лейкер со 101:99. Резултати од другите одпревари. Далас Лос Анджелис Клипер 118:108, Филаделфия Торонто 103:119, Атланта Нью Орлеан 106:98, Бостон Индиана 91:102, Денвер Милвоки 103:102, Сакраменто Детрит 101:92, Портланд Сан Антонио 101:113 и Шарлот Нью Џорк 95:93. Светската фудбалска федерација објави дека за председател на организацијата ќе се кандидираат пет кандидати. Се нема да се кандидира за нов мандат, но најголемиот фаворит за негов наследник е председателот на УЕФА Платени. Тој е суспендиран, но доколку неговата казна се укине пред почетокот на изборната трка, тој сепак би можел да се вклучи во битката за председателското место. Во трката за наследник на Се Блатер се принцот Али бин Ал Хусеин, Жером Шампањ, Джани Инфантино, Шейкот Салман бин Ибрахим Ал Калифа и то јо Сексвале. 26. февруари едната година ќе биде избран новиот председател. Чера вечер беа одиграни два превари од седмото коло во Лигата на Шампиони, во кој победи обезбедија екипите на Фленсбург и Порто против Загреб, односно Прешов. Екипата на Фленсбург победи на домашен терен со 28-27 против Загреб. Дома го и Павлович кај гостите беше најефикасен со 9 гола, а еден помалку имаше кај ке Фленсбург Кентан Мај. Ова за домашната екипа беше четврта победа поред, во која имаат 10 бода, исто колку и ПСЖ се наоѓаат на втората позиција на табелата. На другиот надпревар, Порто победи на гостински терен против Татарн Прешов со 25-24. Со оваа победа, Порто е на втората позиција со 10 бода, исто колку и Лариоха, а Прешов е последен на табелата со 2 бода. Вечера ќе се одиграат првите пет надпревари од петото коло во Евролигата. Екипата на Звезда ќе игра на гостински терен против Бајер Минхен. Звезда има само една победа и тоа над екипата на Страсбор на стартот. После тоа имаше три пора за поред и може да се каже дека против екипата на Бајер ќе има и една од последните шанси за понатомошен пласман. Исто така, еден од поинтересните дуели ќе биде помеѓу Барселона и непоразената руска екипа Локомотив Кубан во групата Ц. На другите надпревари ќе се сретнат, а на долу Ефес Олимпијакос, Макаби Телавив Дарашуфака и Лимош Олимпија Милано. Времето денеска беше сончево со мала облачност. Температурата се движеше од 22 до 26 степени. Еве ги деталите. Благодарам на вниманието, почитувани. Пријатна вечер со програмата на К1.